Викендов јавноста ја разбранува видеото од новиот кружен тек во центарот на Струмица. Неговата непропорционална поставеност на една од клучните раскрсници во градот создаде сомнеж дека истиот не е конструиран според критериуми во сообраќајот. Од Општина Струмица со објаснување зошто истиот не е позициониран на централно место. Заради големиот број на реакции од страна на јавноста, а како транспарентна и отчетна општина, сметаме дека треба да дадеме објаснување за потребата за изградба на крстосница со такво сообраќајно решение. Прво, станува збор за проект кој не е завршен и е во тек на реализација и ова не е неговиот конечен изглед. Второ, станува збор за асиметричен кружен тек. На кружниот тек планирана и велосипедска лента, а во наредните денови екипи на Комуналец ќе работат и на хортикултурно уредување. По бројните реакции на јавност, сепак кружниот тек на раскрсницата помеѓу Ленинова 24 октомври функционира. Возачите ги следат сообраќајните знаци кои веќе се поставени на новиот кружен тек. Средствата за изградбата на новото сообраќајно решение, односно кружниот тек во Струмица, се обезбедени од општинската каса на Општина Струмица.